Добро вечер, почитувани гледачи, добро дојавте во уште едно само интервју. Наша гостинка вечерва е градоначелничката на град Скопје, Даниела Арсовска. На почеток да се извинам за малите технички проблеми, заради тоа е доцнењето од неколку минути. Градоначелничка, благодарам што прифативте поканата. Ви благодарам и на вас, секогаш е задоволство да се биде тука. Ретко имаат новинарите можност да ве прашуваат, а овие советници ве поуште помалку. Вчера пак се жалеа дека не се одзивате на нивните покани. Зошто? Па не би се сложила на секоја покана за интервју. Не, за интервју, да, воре, нема немате никаков често проблем. Настани прес конференции. Ве нема добро, како, не сте многу присутни. Да ви кажам искрено, не дека не нема, туку е последните искуства кои што ги имавме со универзалната сала за една тема која што сметам дека беше навистина важна за Скопјани, не само од аспект на тоа што се случи како дело, туку и од емотивен аспект, нешто кое што сметам дека кај нашите сограѓани побуди многу емоции и бурни реакции. Немаше никој не се озва на тие пресконференции, 4 или 5 правевме поред. Тоа буквално смисла на зборот. Ги преземаше надлежностите или сега? Никога да ја запалија. Аха, откако запалија? Да, немаше никој на... Па, имаше по 2-3 камери, ниту еден новинар и така да немаше можност и да се праша, ни да се одговори. Знаете како, Советот е институција на советниците на град Скопје. Тие 45 представници на нашите граѓани, сограѓани од градот Скопје, се директно избрани непосредно од нив. И нивното место на работа и носење одлуки е во рамки на Советот на град Скопје. Градоначалникот може да биде таму или да испрати свој представник. А имајќи во предвид дека јас во изминатите 2 години, кога ќе ме поканат, кога во последен момент, кога воопшто, имам не, начин тоа, како да... регулирано, колку пати треба да се појувате, пример месечно или на колку време, како што ја не, во влада ниту, ниту статутарно, ниту деловнички, тако нешто не е предвидено. Она која што е во рамки на прописот кој што го има во град Скопје, јас секогаш го почитувам, представници таму секогаш има, начинот на изјаснување, дали писмено ќе се изјасниме или на кој начин ќе се достави до советниците, се обидуваме да се почитува, иако тие во изминатите година дена никако да ја истираа таа седница на советнички прашања, затоа што јас морам да ви кажам дека во најголемиот дел истата се свикува само за популизам и за да се постигне некој политички поени, поради тоа не гледам цел зошто треба некој да е таму и да ги трпи нивните беседи. Да би имало навистина нешто кое што е оправдано или прашање кое што треба да се одговори, тие ќе го постават без разлика дали градоначалникот е таму или не, затоа што тој форум, знаете, тоа е од аспект на транспарентност и демократичност. Точно така, кога одев на тие седници и, нели, како што сакаше да каже Мицковски, бев најдобриот менеджер, нормално е дека се беше транспарентно и се беше како што треба. Нема потреба, навистина, да согласно закон и согласно останатите прописи бидам на место на кое што само има напади и популизам. Да има некој конструктивно прашање од кое што тие би направиле нешто што е за доброто на граѓаните, јас и когаш ќе бидам таму. И се што е за добро на Скопје, јас го нудам на секоја седница. Добро. Имаат начин, имаат можност, имаат платформа како да направат сите тоа на кое што сметаат дека е добро. Еве досега не видовме нешто од нивна страна што не од сите, морам да не сакам да ги ставам сите во ист кош, а меѓутоа од повеќето од нив. Добро, вие кажавте деновиве дека нема да се кандидирате, дека не, воопшто не размислувате за да се кандидирате за втор мандат, па претпоставам дека од таму и не чувствувате ни некоја потреба посебно да се надпреварувате политички со нив, да се убедувате во аргументите. Мислите ли дека заслужувате втор мандат? Мислите ли дека воопшто би имале шанси да добиете втор мандат од Скопјани доколку се кандидирате? Знаете како, не се работи за тоа што јас мислам. Се работи за тоа што беше ветено на изборите во 21-та година и што она за која што е она за која што Скопјани го дадоа својот глас. Јас на пресконференцијата која што ја имавме пред некој ден, кога ја добивме донацијата практично од Европската унија за град Скопје, а преку град Скопје до ЈСП за 6 еколошки автобуси, мислам дека многу убаво поясним за целата наша македонска јавност дека не знам како би можело и би сакал некој да се работува со луѓе кои што едноставно немаат никакви принципи во животот. Политиката треба да е надпреварување на идеи, не треба да е блокирање, не треба да е правање на штета на граѓаните, туку треба да е испорака на она за која што тие ви ја дале својата доверба. Во рамки на градот Скопје сето она што сум можела јас да го направам самостојно, без одлука на советниците, го имам направено.
За жал, тие не ја чувствуваат подеднаква одговорност која што им е дадена со довербата на граѓаните. Со град Скопје последиците го трпат граѓаните немногу. И сега нив не име не треба ни да знаат кој какви надлежности има, Абсолютно. Кој за што е одговорен. Абсолютно. Тоа треба вие да го знаете, вие да го менаџирате тој процес и советниците. Не, тука не можам да се служам со вас. Зошто јас би менаџирала председател на совет? Тој е избран од граѓаните, тој треба да си го менаџира советот, тој не успеа 3 години да се изменаджира во Советот да му гласаат 45 советници, од кои што 23 треба да кренат рака за 600 евра месечно, да гласаат за нови автобуси. Тој не успева да ги убеди луѓето, како председател на Совет, дека треба да гласаат за јавна чистота. Тој не успева да ги убеди луѓето во својот Совет, каде што тој раководи, таму не раководи градоначалникот, таму раководи председателот на Советот. Да ги убеди своите советници, пазете, своите советници не успеа да ги убеди, дека треба да се гласа за тоа дека треба да имаме чисти улици, дека треба да имаме квалитетен живот за нашите сограѓани, дека треба да имаме нови возила, дека треба да имаме повеќе зелени простори. Знаете, уште една година нема до изборите. Сега во ред, еве ова ќе се надмине после изборите, веројатно, ако би имало градоначалник и совет кои би биле од иста партија или провиненција, веројатно не би имале вакви проблеми. Но што уште една година? Дали градов уште една година ќе живее во оваа агонија во која што живее? Зошто едноставно ако гледате веќе дека не функционира, зошто а не, нема да ви дозволам, нема да ви дозволам тоа да го поставувате уште како тоа. Не, многу прашањето, да. Еве ќе ви кажам вака. Ајде. Зошто тие не прифатат тоа што на маса им е поставено веќе втора година? Се што ќе дадат, јас ќе прифатам. Што да дадат? Се. Тие ви го гласат буџетот и ви го гласат ребалансот на буџетот. Што е тоа што ве блокираат? Прво, секој буџет го гласаат за себе си, не за градоначалникот, ниту за граѓаните. Тие го гласаат, тие го одобруваат и вие дозволите, на тоа треба да со јавните предпријатија да го реализирате, така? Ако ми дозволите, тие го гласаат буџетот за себе, не го гласаат ниту за градоначалникот, ниту за граѓаните. Ако не го изгласаат буџетот, тие се распуштаат. И тоа е единствената причина зошто тие гласаат буџетот. Тоа е единственото што ви треба вас, со ништо друго не ви точно. Треба. Согласно закон, пост буџетот мора да ги изгласаат програмите, мора да ги изгласаат плановите и мора да донесат поединечни одлуки со кои што било што од тој буџет може да се изврши. Со тоа што тие не ги гласаат тие планови, тие програми и тие одлуки, ние сме блокирани како град. Да би можел, јас ова го кажав стотина пати, градоначалник без нивните јас одлуки. Јас седница вчера има гласа некои програми за некои училишта, извештаи за учебната година, со задоцнување од една година. Кога стигнале на дневен ред, ги гласаат. Не, тие се десетина пати веќе на дневен ред. Значи, пак се работи за нешто кое што е чиста манипулација, кое што јас како човек, затоа што немам таква машинерија бутовска, ниту пиар како што има тие, не можам да го пласирам до граѓаните секојдневно. Да го меѓутоа, зошто тие... Не, знаете, само да не е сега, знаете... Нема суети, ева, јас се прифаќам од нив. Нека дадат решение, на тоа решение јас ќе ставам подпис. Значи, јас веќе цела година нудам, кажете што е она која што сметате дека треба да се превземе, јас ќе ставам на тоа подпис. За да не биде дека од моја страна нешто не е превземено. Но работи не функционираат. Не, епа, нека кажат што е, јас ќе ставам подпис на истото. Еве сега, еве, јас кажувам од нивна страна што програма, не е во ред. Во воведот пишувате за причините зашто сте се кандидирате. Велите, градот тоне во нечистотија, загаден воздух, урбанистички хаос, неорганизиран јавен превоз. Што од ова денеска не важи? Се е вака или е уште бетер него што беше 2021 година? Поинакво е прашањето, треба го преформулирате. Но тоа е од вашата програма. Е така, исто, не е оваа моја програма. Ова е програмата со која што... Данијел Арсовска. Така, со која што јас, заедно со ВМРДПМН, Еве го цитатот што ја кажа. Ако ми дозволите сега повторно, ако можам една реченица да завршам, ви благодарам. Со оваа програма јас заедно со Христијан Мицковски одев во градот Скопје, во секое населено место и во секоја општина. И заедно со оние луѓе од ВМРДПМН, кои што со него ме поддржа, ветувавме дека ќе реализираме. Одговорноста за оваа програма е поделена, не е само моја. А во голем дел од нештата, во самиот почеток, тие сакаат да кажат и дека е нивна. Дека тие ја правеле, дека тие ја креирале и дека на лицето, тоа е тоа, му понудиле програма која што тоа треба да реализира. Сега, програмава, дали е моја или е на ВМРДПМН, е ирелевантно. Важно е дека сме ја ветувале јас и Христијан Мицковски. И не сме ја ветувале ништо. Јас и 45 луѓе на листата
на Совет на град Скопје, од кои што тие имаат сега во овој момент, исто како и во изминатите три години, мнозинство. Тие се власт веќе три години во градот Скопје. Зашто тие имаат одговорност и обврска? Зашто, оставаме, тврдите, 16 советници од 45. За мнозинство треба 23. Извинете да ве прашам, да. Колку пратеници има Христијан Мицковски? Како е тој премиер на влада? 58 има. А како е премиер? Коалиција јасна со знам и со вреди. И така е тој премиер, значи, да. Тие се власт. Имаат коалиција, имаат власт. Така е тој премиер. Така е Трајко Славевски, председател на Совет на град Скопје. Имаат коалиција, имаат советници и имаат повеќе од 23 гласа, што е многу повеќе од мнозинството кое што е неопходно тие да владеат со градот Скопје. Затоа го имаат тој председател на Совет. Второ, тие владеат со сите јавни институции. Добро, тие сите јавни предпријатија. Левица. Колку имаат сада Самадуи и Левица? А колку имаат ВМРО? 16 имаат ВМРО, а 2 има вреди. Значи тоа се 18, сада Самаме 11, и Дуи 5, 16, и 4 Левица 20. А треба 23. Немаат ни едните ни другите, но очевидно 20... со ЛДП, со Хуман град, со тие независните... 23 има секогаш кога им треба. Тоа очигледен доказ за тоа дека нивната коалиција е на власт. Сама велите и председателот е тој кој што води. Како очекувате вие да ве поддржуваат вас кога фрлате со дрва и камења по нив, ги сатанизирате буквално во сите соопштенија ви денеска и против Мицковски, против ВМРО, а добра. Тие со ваша поддршка вие станавте градоначалничка. А кога ме одбранивте мене вака како сега што ги браните нив? Не ги бранам јас, само ве прашувам како очекувате да имате поддршка. Не, ги браните, прашањето вие многу директно и прашувам кога вакво прашање сте поставиле на нив за мене. За секојдневните напади што ги трпам. Минатата емисија поставивме на за сите напади кои што ги трпам како човек и како жена, кога било каде на било кого. Сте поставиле вакво прашање. Зошто јас било кога да сатанизирам? Јас не сатанизирам никого. Понудата од моја страна беше дадена ако сакаат во интерес на граѓаните да работат и да се работуваат. Ама не, очигледно дека не е можно тоа. Сите мостови се срушени и сега о чие име зборувате вие сега? Не, во име на јавноста. Гледам дека... Не, воопшто не на никаков начин имавте една средба со Мицковски, па ја те видовме како заврши таа. А која побера средбата? Кој иницираше средбата? Кој иницираше средбата? Кој го направи чекорот? Кој постојано се обидува? Ама сега, тукаш побарете да се даде оставка Мицковски, да се даде оставка Трајко Славевски со нивните луѓе кои што владеат со градот Скопје. Како тоа сакате да замижите пред фактот дека тие се мнозинство и власт во градот? Не, имате своја одговорност и ќе се соочите со својата одговорност. Како сакате да замижите пред фактот? Од ваша одговорност. Ма не бегам јас од ништо. Јас работам како што треба. Сето оно што е во мој ингеренци и сето оно што можам јас како извршна одлука да донесам и да го направам, го правам во целост. И сум многу одговорност и најквалитетно што знам и умеам. Градот е консолидиран, над 800 проекти има реализирано, од кои над 200 се капитални проекти. И тоа е нешто кое што да би имало начин како да го презентирам во јавноста, најверојатно би било презентирано. Тоа кое што го имаме ние во овој момент е начин на работа кој што до сега знам дека не е виден, затоа што она кое што го прават е само доказ на политичката незрелост на личности кои што наместо да сакаат да прават нешто во интерес на граѓаните, истото не го прават. Е сега, јавни предпријатија имате, треба да се запрашаме. Во јавните предпријатија кој раководи? Директорите што вие ги именувате и ги разрешувате на секој 6 месеци. Не, ве јас ќе ви кажам. Не е тоа така. Е, па кој раководи? Управен орган. Во јавните предпријатија е управниот одбор кој што е именуван од ВМРДПМН. Надзорен орган кој што врши надзор над финансиското работење на институцијата, односно над јавните предпријатија, се лицата кои што директорите се управни се лица кои нема таму програми, таму се сите не не нема таму се сите одлуки земаат само паушали ништо не работат директорите се сите одлуки ги носат управните одбори и го задолжуваат директорот што да прави. Значи тоа е законски утврдени ингеренции. Зошто ги менувате толку често директорите? Еве, ако ви е проблем Советот, што ви се проблем овие луѓе, како никој не се погоди? 30 директори да смените за помалку од 3 години? А кој вели дека се 30 директори? Па толку си имаше истражување, јавно објавени беа имињата, само во... Имаше? Јас се па имате 4-5 сменето. Во Водовот имате тројца, четворица. Кажа, ако код нив се на ВМРДПМ, не? Значи, треба да разграничиме неколку работи. Прво,
Не знам како може пример во Хрватска пријателот и еве колега да речеме на Мицковски кој што направил реконструкција со 30 министри кои што ги сменил да биде добар, а кај нас ако 30 директори се сменат не биде добро. Не, проблемот е на никого не може, на никого нема, па тоа нормално затоа што прво на никого фотелјата не може загарантирана. Секој има и права и обврски и одговорности. Второ, голем дел од нив имаат и притисок. Што од управните одбори, што од она кој што им се прави по кулуарите. Никој човек не е од камен да може да издржи притисок, како што, еве да речеме, може да издржат дел од луѓето кои што се. Дури тие што издржаа како Косана Мазнева, што вие фалевте дека е храбра жена, дека се спротиставила на мафијата кога беа тие протести. Да, и не сум го порекла јас, да. Што има тоа. Иако важеше за многу лојална до вас. И тие што се смета за лојални до вас и нив ги разрешувате. Така, ма јас за Косана Мазнева и тоа што сум го кажала, не сум го порекнала. Па зошто разрешувате? И стојам се уште на тој став. Меѓутоа, незината храброст нема врска со начинот на водење на предпријатието и на оние политики кои што требаше да се спроведат таму. Така да, храброст на незина е тоа што таа се бореше таму и што се избори, апсолутно не е поврзано со ова другото. И повторно да ви кажам, ниједна функција од оние кои што се надени не е вечна. Таа има свој почеток и свој крај. И исто така, покрај правата, има и обврска, има и одговорности. И на никога не треба да му е загарантирано, доколку не ги реализира, не ги исполнува работите кои што ги ветил, кога склучил договор, како веде директор или како директор, не, дека ќе ги реализира. Право, но тука поентава е дали може сите да се... Никој да не се погоди, Советов не ама чини, тезата ви е лоша. Директорите така, не чини, тали... никој не чини, испаѓа само вие дека чините. Тезата това, ви е погрешна. Вие имате по 3-4 реконструкции на влади наназад, кога така сте им рекле, никој тебе не ти чини на премиер порано. Па не мало толку никогаш. Често и били од политички причини, баш ка са министер и директор не е исто. Без разлика, како и да е, значи тезите не може да се менуваат. Сега, прашање ми дали до кога ќе ви се нафаќа да ви бидат директори. Е последно од улици Патишта што ми каже, тој што сте го именувале Далибор Стојановиќ на 15 ноември сте го именувале, човек од другиот ден самиот се повлекол од лични причини. Не се ни нафаќаат веќе да бидат директори. Сега јас не знам од каде ви се информациите, меѓутоа од улици Патишта е штрајк се подготвува таму. Зашто би се подготвувал штрајк? Па не знам, еве велат немале ризла, немале и вичњаци, немале ништо, немале услови за работа, никакви им доцнеле платите. Ма, платите на нив им доцнат 15 години. Се исплаќаат. Се изолува Советот да. ВМР. Не, дали се исплаќаат платите? Се исплаќаат платите. Јас можам да ви набрам 50 институции во Македонија и градот Скопје, на кои што платите не им се исплаќаат не до 15, не до 20, по 3-4 месеци им се доцнат. Ама внатре, ама внатре за жал, ама внатре, ама градот Скопје и јавните предпријатија се две различни работи. Јавните предпријатија се тридеценијски загубари. Градот Скопје е апсолутно консолидиран. Во јавните предпријатија порано се влевале милиони и милиони кои што доаѓале исто така како средства кои што им биле дотирани од страна на централните власти на локалната власт. Сега во овие изминати години ниту еден денар нема дадено владата на градот Скопје. Напротив, се должи тие средства што ги должат, тие не ги исплаќаат. Во кого е вината? Кој ви должи? Вината е во ЈСП, за тоа што... За чистење, за комунално? Дали е вината во ЈСП тоа што 8 милиони евра не е платено за студентскиот стандард? Дали е виновно комунална хигиена за тоа што околу 5 милиони евра има кои што не се платени од страна на институција на централна власт? И сите останати јавни предпријатија имаат средства кои што им се долгуваат и кои што не им се исплаќаат, кои што порано не биле проблем да се платат, и напротив, им се подарувале средства кои што биле дополнително добуџетирани за разни намени. Сметите, го говорите постојано, има договор за тие 8 милиони од Министерство за образование, вела дека воопшто не постои договор некаков со кој тие се обврзани да плаќаат. А зашто не излеза да го кажат јавно? Го има кажано дека... Јаневска неколку пати во изјавите. Не, ама сега вака. Треба да излезат јавно и да кажат. Поддржуваат и субвенционираат студентски стандард и бесплатен јавен превоз за студентите или не. Тоа е едноставна, просто проширена реченица во која што треба да излезе одговорното лице и да каже ние, како Министерство, од денеска па натаму, повеќе немаме намера ниту да платиме тоа што должиме, ниту
ќе го субвенционираме студентскиот стандард, односно бесплатниот студентски превоз. Точка. Имате тоа е јасно. Договор или немате? Сега, да исплатат, ако ми договор? Дозволите, никогаш немало. Што? Никогаш немало активен договор, значи не знам. Овие ви се, значи овие ви се сите паушални информации. Ние во Македонија се додека градиме култура на паушалност, имаме проблеми вакви како ова. Да треба јас сега денеска да седам тука и да разговарам за рекла казала муабети, кој што ги кажал некој на телевизија. Ма не рекла казала, мора да има за да се исплати од буџет и еден денар, мора да има некаков основ за да се исплати. Врз основа на што да се исплати? Не се исплаќаат врз основ на договори, се исплаќаат врз основ на генерални поединечни одлуки кои што се носат со страната на владата, со кои што се задолжува министерството, да, од за образование и фактури кои што за испорака на услугата се доставуваат до министерството за образование. Се додека тие фактури кои што се доставени и не се оспорени и сега веќе затоа што не се платени 4 години се на суд од каде што се побарува сумите. Добро, ако се значи, на суд, ќе ги добиете сигурно. Па сега ќе ги добиеме, не е тоа поентата. Поентата е ги спорат се додека, нели, треба да помине една година да се дозаглави јавното предпријатие, кое што при тоа во ваква позиција и добро е како функционира. Затоа што ниту еден денар не добило од никого, се должи од владата. Е, сега во јануар месец веќе ќе бидат 10 милиони евра. Значи, многу се сериозни овие работи, многу сериозна одговорност која што треба да се има од другата страна. Проблемите добро, како се случи да дојде да нема нафта, ако се толку добри функционираат? Дојдовме ред да нема да стават гориво за да излезат на улиците. Поради политика? Како поради политика? И одговорноста треба таму да се бара. Зошто тендерот бил толку доцна објавен, например? Не бил тендерот доцна објавен. Па требало да се предвидат рокови за жалби, да се предвидат рокови во случај доколку биде оспорен предвидени од биле. Бирото за јавни набавки? Не, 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 немало што да биде оспорен од Бирото за јавни набавки. А на политички креирани процеси, вие не можете да ги предвидите. Ако можете да ги предвидите, нема да се случат. Ако можете да ги предвидите, нема да дозволите да се случат. Ова е законска постапка, тендерската постапка, има рокови, има постапка. Ако ми дозволите и тоа повторно. Таа постапка си отпочната на време. Направена е токму како што треба. Испочитувани се законските рокови. Поминато е времето за жалба. И на времето, односно денот на склучување на договор, прави Бирото за јавни набавки управна контрола. Значи, доаѓа директорката и во првите управни контроли што ја прави, прави управна контрола. Дека задолжително за толку големи тендери, на 500 000 евра. Ајде, задолжително, нека биде, да речеме, за сите договори. И ја прави управната контрола и донесува со целата своја знаење и одговорност која што го носи како директор на таа институција, одлука со која што ја поништува јавната набавка, знаејќи кои се реперкусиите од тоа што се прави. Со што да, например, образложение дека е спротивна на законот, тие тврдат дека што е спротивна на законот? Дека не било испочитувано ниту критериумите кои биле предвидени. Не, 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 чекате сега малку. Во што е не, во што кажале и истакнале тие во своето образложение дека е спротивно на законот? Наведува точно таму кој член беше од критериумите кои биле наведени во тендерот дека не биле испочитувани, дека била една фирма само и дека не била најповолната понуда која била прифатена. И навистина мене чудно зошто на тендерот пола милион евра само една фирма да се пријавува, зошто нема интерес никој друг. Вака, тоа е многу чудно. Многу кратко ќе се обидам да ви образложам, верувам дека на целата јавност наша и особено на граѓаните кои што логички ги прецепираат нештата, ќе им биде многу појасно. Прво, можам да ви извадам стотици други јавни набавки во кои што се појавила само една компанија и не била спорна. На мојот предходник, на неговиот предходник и така натаму. Се работи за загубар со кој да соработувате, треба да го издржите тоа што тој не може да ги плаќа и да ги сервисира обврските онака како што би ги плаќала најверојатно некој кој што не е загубар како предпријатие. Сите наши јавни предпријатија, не зборам само во градот Скопје, и не цела Македонија, сега, се да кажете, загубари. Треба да тураат гориво, а не може да се надева дека редовно би го добивале парите тоа, на време. Тоа е една страна. Второ, количините кои што се трошат за јавното собраќање на предпријатие се огромни. Значи, големи количини на гориво се трошат. Тоа е основниот енергенс, врз основа на кој што в својата функција ја објавува да, јавното сообраќајно предпријатие. Трето, во времето, порано, кога била исто ова иста госпоѓа директор, не ги поништувала по овој основ јавните набавки, кога правила управна контрола.
А напротив, и едно време. Бюрото тоа го користи како аргумент, вика ЈСПА не обжали ова одлука на тоа степена комисија. Еве, ке ви кажам, најверојатно на вас ке ви се разјасни, ке се разјасни на пошироката јавност. Денеска ја поништува, и утре дента објавуваат едно партиско сообщение, низ медиумите, дека јавно обвинителство и финансиска полиција влегува да ја проверува на којто јунак што вие кога му најавувате дека ќе му влезат и дека ќе му прават овако, чуди спротивно на одлука на институција која што ја носи од позиција на моќ. Ако аргументите се... Кои аргументи? Да не се, во Македонија живееме ние. Знаете што значат аргументите тука? Тука се работи од позиција, да тука се работи од позиција на моќ. И се се прави од позиција на моќ. И тие кои што имаат моќта, ја злоупотребуваат истата. Што е тоа ако не е закана? Добро, мајте, потоа владата излезе во пресвети. Што е тоа ако не е закана? Даде нафта, ако им да, беше целта. Да, спасители бе, апсолутно. Да. Се заблагодаривме како што треба и како што доликува. За, доколку, и секогаш, ќе биде доволна тана? И секогаш кога ќе направат чекор, кој што е за доброто на граѓаните и нема да пресметуваат политички, ќе ја поздравиме таа одлука. Ќе биде ли доволна додека се повтори постапка, како добро разбрав, на 3 декември треба ако да заврши? Ако не ја поништат повторно, кое што исто така сигурно ќе биде со намара, да, ќе биде доволно. Нормално, треба да видиме што значи, ќе се случи. Можно е пак да снема нафта, следнава недоволна. Па ќе се обратите кај директорката на Бирото за јавни набавки и ќе ја прашате која е намерата при вршење на управна контрола да поништи повторно набавка и кои се оние работи кои што би требало да бидат исполнети како услови за таа да биде среќна и да не предизвика криза во градот Скопје која што понатаму ќе треба премиерот да ја решава на седница на влада. Овој период се актуализираше проблемот и со приватните превозници. Со нив додуша не ви оди во целиот мандат на почеток со Абсолютно, Ленин. Не се согласувам и со новиве. Искрено морам да ви кажам дека не го ценам начинот на кој што го поставувате прашањето. Добро. Па има проблеми што... секој ден излегуваат луѓето, држат пресконференција. Меѓутоа проблемите жават... не се со мене. Со градот Скопје сте, вие сте градоначалник се. Кого? Јас сум градоначалник, има и совет од 45 советници кои што треба да дискутираат по она прашање кое што тие го поставуваат. Зашто не речете имаат проблем со советниците кои што не сакаат 5 месеци, тие со веќе 4-5 месеци. Тие со вас склучуваат договор. Што има врска договор? Значи, и ова е замена на тези. Која носи одлуката за она кое што тие го бараат? Што бараат тие? Дали е оправдано тоа? Кој треба да го оцени тоа? Советниците треба да оценат дали може... тоа барање оправдано? Да, апсолутно. Не треба да има некаква анализа претходно? За да може да има анализа, советниците треба да иницираат дискусија на дневен ред на самата седница на Советот и тоа го имаат направено дел од советниците. Иницира дискусија и председателот на Советот не ја става точката да, на дневен ред. Да, објаснуваше дека доцна било, дека ви го пратил, ама било доцна, добил мислење, ама тој очекува да му дадете некакво мислење како Коце Трајановски, што доставил од 2017 година, како рече денеска на 17 страници било тоа. Тоа треба да го доставите вие од како ќе донесат тие прво одлука? Не. Значи, за да бидат исполнети условите да се дискутира по одредена точка како иницијатива, добро, треба да достави барање председателот на Советот до градоначалникот, а градоначалникот да му испрати мислење по што се исполнети сите услови за ставање на точката на дневен ред. Од моја страна, затоа што тој уште на самата седница на Совет, вчера, за да нема оправданија, да не се дискутира по точката, само што речам и треба мислење од градоначалник, се изготви мислењето и му се достави уште на самата седница. Да, ма денеска викаше дека не му било доволно такво мислење, дека му требало детално да мислење со анализа, со формули, со пресметки. Ама неговите желби не се релевантни во овој случај. Многу дециден е деловникот кој што е за работа на Советот на град Скопје. Дали може да донесе каде што на него да не носат тие одлука. Паушална се, знаете, треба не да носат тие одлука, пак ви кажувам, замена за тези е. Се што треба тој да направи е да стави точката на дневен ред да почне да се дискутира. Добро, и потоа кога ќе почне да се дискутира, тие ќе ги задолжат релевантните институции да се формира комисија, да се отпочна да се прави испитување на пазарот, да се види колкави се трошоците, да се види колкава би требало да биде цената по километар извозен и тоа е процедура која што за да вие можете да ја утврдите, односно за да можат стручните служби, комисијата за буџетирање при градот Скопје, ЈСПА, сите оние кои што се релевантни во форма на одредено тело да работат и да ги изготват необходните информации кои што се барани во овој случај,
треба да отпочне дискусија готово, која што ќе се задолжи. Стана појасно. И, има информација дека по план не во имаат средба со додека трае ово интервју дека имаат средба советниците на ВМРО ДПМН со приватните превозници, па може ќе се договорат да и да добро би било да се договорат да затоа што знаете како отпочнувањето на дискусијата ниту значи дека ќе се зголеми, ниту дека нема да се зголеми. Треба да се отпочне да се разговара. Од кога ќе почне да се разговара, одлуката нивна се базира на факти. Не се базира на желби. Правото на советникот, на секој еден советник од тие 45 кои што седат во градот Скопје е да дебатира, да добие информација и базирано на информацијата да донесе одлука што смета дека е оправдана. Во овој случај градоначалникот нема никаков импут. Тој само дава мислење дека готово, смета дека се исполнети условите за да се дискутира за точката. Мислам дека се разјасни ова прашање. Добро е да се вклучат тие 200 автобуси, ќе помогнат, ако навистина има 200 автобуси, да се надмине овој хаос во кој е градот со јавниот сообраќај. Вие решението го гледате во набавка на нови екоавтобуси. Додуша тие додека стигнат, ќе помине доста време. Но никако да се договорите со Советов како да се донесе одлуката. Трајко Велјановски, Славевски ви забележува дека во буџетот немате предвидено таква ставка. Ниту со основниот буџет за 2024, ниту со ребалансот. Дека немате воопшто предвидено средства за набавка на автобуси, дека поради тоа тие не ја гласаат точката на немерет. Зошто не сте предвидели средства? Тоа требало да кажат пред 3 години, прв пат кога ставивме одлуката на дневен ред за дискусија. Ма вие знаете дека за да има некаква набавка треба претходно да се обезбедат средства. Значи, вака, уште од самиот старт, она кое што било дискутирано е исто идентично како што се набавувале возила во времето на градоначалник на ВМРО ДПМН Коце Трајановски, како што било во времето на градоначалник на СДСМ Петр Шилигов, исто така и сега со средства кои што ќе бидат обезбедени со задолжување. Зошто? Затоа што доколку не бидат средства кои што ќе бидат дали од домашно или од странско задолжување, во тој случај проектите кои што треба да се реализираат за граѓаните, од делот на инфраструктурата, треба да се намалат значително за да може со тие средства да се купуваат автобуси. Никогаш досега во историјата на градот не се набавувале автобуси од собствен буџет, затоа што нивото на децентрализација е многу ниско, ние имаме како град средства во буџетот колку селска општина во еве соседна Србија и со тој буџет 100 милиони имате се не е тоа селска општина Белград, Србија 100 милиони не знам Чачак има 90 милиони ние имаме 70 милиони оперативен буџет Белград има 1 милиарда и 200 милиони евра така да верувате ми кога ќе ви кажам еве Љубљана има отприлика колку што има и Белград буџет што значи дека за една метропола овој буџет кој што го имаме и за она кој што треба да го испорачаме нивото на децентрализација кај нас не само што е мало него е мислам дека најмал процент од давачките дека пристигаат во нашите единици на локална самоуправа тоа не е само за градот Скопје тоа е за сите кога сте ги давали ветувањата во програмата сега и ќе ги испорачаме тие ветувањата не би биле овие блокади јас не знам како поинаку да објаснам на секој кој што резонира логично, му е јасно што се случува. 250 автобуси да се купат. Вака за првата транша која што сакавме да обезбедиме, побаравме ова ви кажувам, значи 26-27 седници веќе поред тоа беа повеќе од 2,5 односно како би дошло. Од првиот ден отпочнавме, меѓутоа прво имаше нели некои поединечни барања, на кој начин да се формулирало, како да се формулирало, дали да било домашно, дали да било странско задолжување и по формулирањето на одлуката која што утврдуваше дека ќе биде задолжувањето од нашите домашни банки, а не од странска банка. Во тој момент се отпочна со ставањето на таа одлука пред советниците како точка на дневен ред. Од тогаш, па до пред 3-4 месеци, немаше образложение зашто не се гласа. Се додека не се дигна тензија во јавноста да се обратат кон советниците, граѓаните да прашуваат, па добро, чекаме надвор на лето на Жешко, во зиме на Ладно, немаме автобуси, автобусите во секоја нормална држава се обновуваат како возен парк, како основно да, средство. Да, после Гујевски ги купи ова, владата ги купи. Да, би требало, еве, во Белград секоја година една транша се набавуваат. Така да, немаше никакво образложение зашто не се гласа. Никакво. Ниту што треба да се корегира, ниту што не чини. За да пред неколку месеци
беше кажано, е, чекайте, знаете што, ние не ја гласаме оваа одлука 20 месеци поред, затоа што не сакаме да е од домашно задолжување, него сакаме да е од буџет на градот. Добро, еве, ќе направиме одлука, нека биде од буџет на градот. Ја доставивме од буџет на градот, повторно не ја гласа, па после тоа смислија приказна да мек немало средства во буџетот, за да објавите јавна набавка. Не може уште за година да за да објавите, ама да појаснам за јавноста, за да се објави јавна набавка. Во буџетот е неопходно минимум средства да бидат предвидени, затоа што тие средства се исплаќаат на транши во развоен буџет, што значи дека ќе се исплаќаат на 2, 3, 4 или повеќе години, ако сакат од сопствениот буџет да. Ако се објави денеска јавна набавка, таа нема да заврши во оваа година, така да средства нешто за исплата во оваа година не се ни неопходни да има буџетирани. Тие ќе одат од наредните буџети, од наредните години. Не обвинувате ВМРО дека не гласаат и за одлука за воведување на барата превоз? Не обвинувам јас никого, јас кажувам само факти. Ма не ли бевте вие против барата превозот? Тој проект беше на Шилегов, сме разговарале и кога бевте кандидат, да, кога станате градоначалничка, вие имавте многу аргументи дека сте против тој проект, дека ќе се загрозеле, да, не знам, цевките ќе се загрозеле. Абсолутно ги имав, така ги имав аргументите.